Во дневникот на регионалната телевизија У2 ќе гледате од денеска до 25 септември. Ухрид ќе биде домакин на регионалната летна школа за биодиверзитет како дел од проектот за заштита и одржливо искористување на биодиверзитетот на Преспанско-Ухридско и Скадарско езеро. Интензивно течат поправките на покривите на колибите во музеот на вода залив на Куските. Оваа сезона ќе биде погубна за домакинките, затоа што квалитетен дома тешко се наоѓа и на истиот му е ограничена количината. Главна улога игра и цената која ќе диктира во колкави количини домакинките есенва ќе складираат зимница. Еколошкото друштво Грашница со два предлог проекти на работилницата на југозападниот плански регион која се одржа во Струга. Еден од предлозите е за изградба, односно изработка на проект за фекална канализација, почнувајќи од село Урман до село Куратица. Покрај ова во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но и избор на вести од Балканот и светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележуваат денешниот ден. Во Ухрид започна регионална летна школа за одржување на Ухридско, Преспанско и Скадарско езеро. Се поправаат покривите на колибите на најатрактивниот локалитет музеј на вода заливот на Куските. Во Белград со 1500 луѓе се одржа парада на гордоста. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија У2 е во 16:30. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Интензивно течат поправките на покривите на колибите во музеот на вода залив на Куските. Овој објект е еден од најпосетуваните објекти од културно-историското наследство и представува еден од најдоходовните објекти со кои стопанисува завод и музеј на град Охрид. Ова е прв поголем зафат на овој локалитет откако истиот е изграден во 2008 година. После завршувањето на главната туристичка сезона, интензивно се започна со поправка на покривите на колибите во музеот на вода заливот на Куските во Градиште. На локалитетот има 24 праисториски куќички, кои се изградени со природни материјали во автентичен праисториски амбиент. Овој објект е еден од најпосетуваните локалитети од културно-историско наследство, со кој стопанисува Националната установа Завод и музеј Охрид. Поради неговата атрактивност, голем број на странски домашни туристи секоја година уживаат во убавините на оваа праисториска наколна населба и поради тоа истиот еден од најдоходовните локалитети кој е самоодржлив. На овој локалитет покрај наколната населба се пронајдени и голем број предмети како фрагментирани керамички садови, камени артефакти и фрагментирани животински коски кои датираат од крајот на бронзеното и почетокот на железното доба, односно меѓу 1200-та и 700-та година пред нашата ера. Ова е прв поголем зафат за реставрација на овој локалитет откако истиот е изграден во 2008 година. Археолошкиот локалитет заливот на Куските на Охридското езеро представува атрактивен музејски комплекс, насловен како музеј на вода, во чии рамки влегуваат повеќе содржини. Еколошкото друштво Грашница со два предлог проекти на работилницата на југозападниот плански регион која се одржа во Струга. Еден од предлозите е за изградба, односно изработка на проект за фекална канализација, почнувајќи од село Урман до село Куратица. Вториот предлог е да се пристапи кон изведба на студија за можност од систем за водоснабдување на потегот од селото Косел се до улица Железничка. Борис Стојановски, председател на ЕД Грашница, истакна дека двата нивни предлози биле прифатени со голем интерес од присутните на работилницата.
Во рамки на активностите на југозападниот плански регион, во Струга се одржа тематска работилница на која локалните представници од планскиот регион и невладиниот сектор заедно учествуваа во донесувањето на предлог проекти кои се поврзани со нашиот регион. Се работеше на две теми, односно едната за иновативни активности и потикнување на младата популација во креирање на проекти во делот на заштита и развој на југозападниот плански регион, а другата тема е во делот на инфраструктурата, каде и ние како еколошко друштво сме вклучени во решавање на разни инфраструктурни проблеми, истакна Борис Стојановски, председател на еколошкото друштво Грашница од Охрид. Еден од двата предлози беше за изредба, односно изработка на проект и изредба на фекална канализација за населените места, почнувајќи од село Орман, па завршувајќи некаде до село Коратица. Таквиот предлог предизвика интерес кај присутните на таа работилница. Стојановски вели дека овој проект е доста битен, бидејќи жителите од овој регион веќе подолго време се посветени и на руралниот туризам. Вториот предлог на еколошкото друштво, кој исто така предизвика голем интерес кај сите присутни, е проект поврзан со климатските промени. Бидејќи ние работиме проект на таа тема, вршиме сондажни испитувања на таквите можности во населените места во Охридското поле и Дебрца. Се конкретно предложиме еден таков систем, односно да се пристапи кон изведба на студија за можноста да изведба на таков систем за водоснабдување на сиот потек, отпочнувајќи од село Косел, па след некаде до Железничка улица. Стојановски додава дека низ студијата ќе се пронајдат разни начини како тоа ќе се изведе. Има многу можности, а бенефитите се огромни во поглед на заштеда на водата, како и поефикасно наводнување. Од еколошкото друштво се надеваат дека во оваа фаза барем еден од овие два проекти ќе биде прифатен. Оваа сезона ќе биде погубна за домакинките, затоа што квалитетен домат тешко се наоѓа и на истиот му е ограничена количината. Главна улога игра и цената, која ќе диктира во колкави количини домакинките есенва ќе складираат зимница. Причина за ваквата ситуација се болестите кои оваа година ги нападнаа градинарските култури, а земјоделците, односно градинарите, многу брго ги изгубија сите битки. Ретки се оние кои едва успеаа да го истакнат на пазарите оној квалитетниот домат. Периодов се јавува недостаток на квалитетен домат, како црвен, така и розов. Само неколку градинари успеале оваа сезона да произведат розов патличан и тоа повеќе зелен отколку зрел. Цената за килограм се движи од 40 до 60 денари, зависно од зачуваноста на плодот. Малко подобра е ситуацијата кај црвениот патличан, кој го има во поголеми количини, а се продава за цена нешто пониска, односно за 30 до 40 денари за килограм. За се помалата понуда на патлижан, според земјоделецот Ванчо Стојановски, причина може да биде одгледувањето домати секоја година во исти пластеници. Али за жал тоа е релативно осетлив на заболувања, а и самото семе ние веќе заболено, бидејќи немаме кај да најдеме, значи градинарите немаат можност да набават во продажба, значи во аптеките, чисто семе, али сепак се трудат, значи што поголема мера да произведуваат од тој патличен, бидејќи и навистина е квалитетен, а и самото поднебе овде допринесува да имаме уште навистина по еден специфичен вкус на тој патличен, доста е баран на пазарот, посебно во летниот период. Родот воопшто зависи, значи колку години на исто место година за година го садиме овој патличен, бидејќи ова сорта на патличен не трпи после 2-3 години повторно на истото место нагло опаѓа родот. Верувајте, значи сите оние пластеничари кои веќе 3-4 или 5 години го садат на исто место се соочуваат со проблемот, верувајте, до 60 до 70% веќе се намалува родот. Од сите градинарски култури ова лето сигурно е дека најмногу настрадаат доматите. Борбата на земјоделците, односно градинарите со болестите кои ги сушија градините, остана без успех. Што и како треба да преземат градинарите за следните производствени сезони, објаснува искусниот градинар Ванчо Стојановски. Да се продолжи родо, значи векот на трајање на патлиџанот, вегетацијата, што повеќе проветрување и исклучиво користење на мрежи за засенчување, и плюс да внимават на џубрењето, бидејќи
го садиме секоја година на исто место. Не можеме да ги смениме пластениците, нели? И пожелно е да се употребуваат органски ѓубрива, хумусни, веќе ги имаме во продажба, во кои се одржи и габата триходерма, таа овозможува на еден начин да одржува земјата што почиста. Ме разбирате, значи, бидејќи секоја година, ако садим истата култура, ние мораме одредени процеси да ги развиваме во почвата, значи, тука е погодна таа габа триходерма. Значи, органски ѓубрива, ако е присутна и во нив триходермата. Едно е сигурно, есенва значително помалку зимница ќе складираат домакинките во Охрид и пошироко, како последица на ограничените количини, не толку добриот квалитет и високите цени. Денеска до 25 септември Охрид ќе биде домакин на регионалната летна школа за биодиверзитет, како дел од проектот за заштита и одржливо искористување на биодиверзитетот на Преспанско-Охридско и Скадарско езеро. На школата учество ќе земат експерти од областа на новинарството и животната средина, како и студенти од различни области од земјите опфатени со овој проект. И тоа, Албанија, Македонија и Црна Гора. Започна втората поред регионална летна школа на тема новинарството и биодиверзитетот, како активност од проектот за заштита и одржливо искористување на биодиверзитетот на трите езера, Преспанско, Охридско и Скадарско езеро. На оваа школа учество ќе земат 18 студенти од земите каде што припаѓаат овие езера, и тоа Албанија, Македонија и Црна Гора, како и еминентни предавачи од областта на новинарството и биодиверзитетот. Yes, journalists are those persons who always try to raise the voice in order. Јас мислам дека новинарите се клучните преку кои ќе се подигне гласот за заштита на животната средина и секако очекувам тука да научам како правилно како новинар да ги пренесувам информациите и да стекнувам нови искуства и познанства. I watch a lot of television in Albania. There are journalists, huge journalists that I know well known. Тука запознав познати новинари од Албанија, исто така познавачи на оваа област од Македонија и Црна Гора. И мислам дека ќе биде одлично, ќе размениме искуства, знаења и практики од областта на новинарството и секако да научиме нешто повеќе за тоа. Целта на проектот е да се спои новинарството и областта на животната средина, односно да се воспостави објективно новинарско известување во поглед на настаните кои се случуваат во тој дел, вели професор доктор Сашо Трајановски од Хидробиолошкиот институт од Охрид. Главна цел на школата ќе биде да поттикнеме развој на истражувачкото новинарство од областта на животната средина, односно покривање, објективно известување за настаните, кои што ите како ја притискаат животната средина, и како новинарите и оние што се директно поврзани со теренските истражувања ќе најдат начин на обичната јавност да ја предочат на еден разбирлив начин кои се состојбите во животната средина. Проект менеджерот Ралф Певелинг вели дека од досегашното искуство овој проект во целост успешно се спроведува почнувајќи од 2012 година кога и започна да се реализира. Овој проект се спроведува неколку години наназад и целта на овој проект е да се создаде и да се поттикне соработката на земјите кои ги поседуваат трите езера, Охридско, Преспанско и Скадарско езеро, од аспект на животна средина и биодиверзитетот на трите езера. Проектот е планирано да трае до 2017 година, но се надеваме дека ќе има и трета фаза која би требало да трае до 2019 година. Дејан Пановски вели дека овие школи се доста значајни при вакви услови каде свеста на луѓето е мала за заштита на животната средина, со што ќе се придонесе за носење на правилни одлуки. На овој начин со медиумска поддршка ќе се допре до сите луѓе и ќе се даде вистинска слика за животната средина, за низината загрозеност и заштита. Новинарите треба да, медиумите треба да ја одиграат клучната улога во пренесување на информациите, дали тоа биле критика или поддршка на одредени активности, без разлика. Новинарите го имаат тој однос кон јавноста и треба да презентираат на јавноста она што се случува, за да може потоа со тоа мислење на јавноста, оние што се надлежи да донесат правилни решенија. Оваа работилница ќе се одржува од 18 до 25 септември, а покрај многобројните активности, во рамките на оваа школа студентите ќе имаат можност да ја посетат и нашата телевизиска куќа, регионалната ОДВА телевизија, која во целост и секогаш е поддржувач на вакви настани.
Откако Зоран Заев, председателот на СДСМ, изјави дека нема ништо против ако се воведе двојазичност на целата територија на Македонија и по реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ, се јави Зијадин Села, градоначалникот на Струга и председател на Движењето за реформи на ДПА. Не стигнуваат реакциите и коментарите по изјавата на Зоран Заев, лидер на СДСМ, за двојазичност на целата територија на Македонија. Тој, одговарајќи на новинарско прашање, рече дека во Прилеп треба да им се дозволи на граѓаните албанци на албански јазик да комуницираат со локалната самоуправа, односно да можат на албански јазик да поднесуваат разни барања до општините, што е практично воведување на двојазичност во општина во која што рече се и да нема граѓани од албанско малцинство. Во Прилеп, тој што учи албански јазик, иако е мал многу процентот, може да добие право да учи музичко училиште, реков, на албански јазик, да напише барање на албански јазик. ВМРО-ДПМНЕ е вчера соопшти дека изедначувањето на македонскиот и на албанскиот јазик на целата територија е апсолутно неприфатливо за нив. Пратеникот Антонио Милошовски за УДВА истакна дека изјавата на Заев ја оценува лично како очајнички потек на еден политичар. Најавите на господинот Заев за двојазичност во целата држава ги оценувам лично како еден очајнички потек на политичар кој што има добра представа за малиот број на гласови кои што може да ги очекуваат македонскиот електорат и сега се обидува да лови во матно и гласови кај албанскиот електорат. И тоа го прави на еден начин со едно лесно тргување со многу озбилни прашања, поврзани со национален интерес, унитарност на држава, функционалност на системот како унитарна држава, бидејќи двојазичноста е вовед во федерализација. Федерализацијата е нешто друго од она што го имаме ние како унитарна Македонија. Овие изјави ќе имаат своја реперкусија, за жал непозитивна, после завршувањето на изборите во преговорите за новата влада, каде тој очигледно се обидува да ја спушти цената на некои важни национални прашања, додава Милошовски. По однос на ова прашање се огласи и Зијадин Села, градоначалник на Струга и председател на Движењето за реформи на ДПА. Тој на својот Facebook профил напиша: Ако за ВМРО ДПМНЕ албанскиот јазик не е рамноправен со македонскиот, тогаш Македонија нека се подели на две федерални единици, албанско и словенско говорно подрачје. Партијата на Села деновиве преговара за коалицирање со повеќе помали политички партии на албанците во Македонија за заеднички настап на изборите против ДУИ и ДПА. Од ДУИ позитивно ја оценија изјавата на Заев. Подпредседателот на Собранието Рафи Салити во изјавата за ТВ-21 рече дека таквата одлука треба да биде поздравена, но според него прашањето за употреба на албанскиот јазик треба да се регулира со уставот и рамковниот договор. Пожар синоќа ги вознемири жителите на улица Егека и околните згради. Се запали дрвена барака, при што беше интервенирано од страна на територијалната противпожарна единица од Охрид. За среќа, нема повредени во инцидентот. Жителите на улица Егеска синоќа ги вознемири пожар кој избувнал во дрвена барака лоцирана кај егејските згради. Пожарот е пријавен околу 21 часот и 45 минути во територијалната противпожарна единица во Охрид, при што на терен е излезено со едно противпожарно возило и тројца пожарникари, информираат од противпожарната единица. Оттаму вела дека од нивна страна навремено интервенирано, пожарот бил локализиран и изгаснат, при што било спречено негово понатамошно ширење. Пожарот е изгаснат во 22 часот и 30 минути, а за среќа во овој инцидент настаната е само материјална штета. Точно напладне во католичката црква во Охрид се одржа промоција на книгата Божјото име е милосрдие на папата Франциск. Пораката на оваа книга е да се покаже милосрдието на Бог кој има прошка за сите луѓе, без разлика каков греф направиле. Настанот ја збогати изведбата на песните Благословени и милосрдните, Ти си предиван Бог и Агапе на бендот Агапе, кој доаѓа од Скопската бискупија. За значењето и пораката на книгата се обрати и свештеникот Донјош Мезек, кој исто така во служба на Скопската парохија.
Во Охрид беше промовирана книгата «Божиото име е милосрдие» на папата Франциск. Во разговор со новинарот Андреа Торниели, папата Франциск низ искрен диалог не одбегнува да се соочи со сложените прашања на односите меѓу милосрдието, правдиноста, расипаноста. Книгата има порака дека Бог е милосрден и дека има сила да прости на секому. Повака, дојдовме за промоција на книгата «Божието име и милосрдие», кое што еве ова година беше направен македонски превод за книгата, зашто на сите нам ни е посебно драго, затоа што ова година папа Франјо ја прогласи за година на милосрдието. Самата книга е насловена «Божието име и милосрдие» и насловот многу кажува за книгата, затоа што навистина, Божјето милосрдие е огромно и Бог ни простува на сите. Во оваа книга има место за сите. На сите нив и нас Бог ни простува доколку се покаеме. Дури не мора да го направиме првиот чекор. Доволно е само да се покаеме и ќе ни биде простено. Додава Ристоманова. Книгата може да ја купи секој заинтересиран, чини 300 денари. Има во речиси сите цркви во Македонија. Доколку нема, може да се контактира со бискупот или со некој од свештениците. Настанот беше збогатен со изведбата на песните «Благословени милосрдните», која што беше химна на Светскиот ден на млади 2016-та. Песната «Ти си предиван Бог» и песната «Агапе», која е авторска песна на истоимениот бенд «Агапе», кој доаѓа од Скопската бискупија. На промоцијата се обрати свештеникот Дон Још Мезек од Скопската парохија, кој кажа неколку зборови за милосрдието од верски аспект. Театарската представа за деца и млади «Убавицата и зверот» во реализација на драмското студио «Миладин» премиерно представена пред струшката публика. Според режисерот Ристе Миладин, оваа театарска представа може би најубава и секако најбарана, поготово кај младите. Драмското студио «Миладин» од Струга со премиера на детската представа «Убавицата и зверот» се представи пред струшката публика. Режисерот Ристе Миладин задоволен од тоа што им го понудија на публиката и секако задоволен и среќен што оваа представа поттикна голема посетеност. Оваа представа, можам да кажам дека за рекордно време ја припремивме и доста успешно. Работевме некаде околу 3 месеци на неа. И плановите се понатака да ја репризираме за сите школи во нашава општина. Деспина Јуловска, која игра главната улога во представата «Убавицата и зверот», вели дека прекрасно е чувството да се игра оваа представа и секако да се успее да се придобие вниманието на публиката. За неа представува предизвик и голем успех. Таа вели дека ова не е прво нејзино драмско искуство. Ова ми е втора представа во драмското студио «Миладин». Иначе глумев и Охрид представи. Имаме снимено две филмчиња, во кое едното глумев Ана Франк, а другото бив режисер. Представата «Убавицата и зверот» се одигра во Центарот за култура Браќа Миладиновци во Струга, но истата ќе биде играна и во сите училишта во општина Струга, како и надвор од неа, додаде режисерот Миладин. Во денешното издание на Дневникот во вестите од спортот ви известуваме за успешниот старт на ракометниот клуб Охрид 2013 во новата надпреварувачка сезона од македонската Суперлига. Имено Охриѓани беа поуспешни од работнички на гостински терен, славејќи се убедливи 29-18. Во спортскиот блок и за Европското првенство во кошарка, каде Македонија за прв пат после 10 години нема да биде дел од ова интернационално надпреварување. На стартот од новата сезона во ракометната Суперлига, ракометниот клуб Охрид 2013 забележа убедлива победа на гостувањето во Скопје против работнички. Гладиаторите славеа со конечен резултат од 18-29, односно 6-17 на полувреме. Александар Тасев и Глигор Гајич беа најефикасни во поразениот тим со по 5 погодоци, додека Охрид беше предводен од Бобан Блажевски со 9 погодоци. Лазар Адамович постигна 5 гола,
а Јовица Младеновски и Крстен Доновски постигнаа по три погодоци. Во второто коло од ракометната Суперлига, Охрид повторно ќе игра на гостински терен, овој пат во Битола, каде ќе ги одмери силите со новиот суперлигаш Работник. Во продолжение на дневникот следува графички приказ на О2 Метео. Почитувани, го следевте првото издание на дневникот. Останете и понатаму со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.